Ова се настаните од денес. СВР Охрид со засилени контроли против брзото возење и нелегални трки со мотори. Охрид има капацитет за развој на спортски туризам. Филип Стефановски од DMC Balkans на листата на Forbes 40 успешни луѓе помлади од 40 години. Слики од Вангел Наумовски во сопственост на болницата Свети Еразмо се подготвуваат за изложбата по повод 100 годишнината од раѓањето на уметникот. Официјално отворено Олимпиското село во Франција. Ги погледнавме најавите за нив подетално во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес превладуваше претежно сончево време со појава на локална облачност и максимални 33 степени Целзиусови. Во попладневните часови услови за локални врнежи од дожд и грамотевици. Во петок над Северна Европа ќе се наоѓа центар на широко поле на висок воздушен притисок, кој што во најголем дел од стариот континент ќе условува претежно сончево и многу топло време со појава на локална облачност. Локално во областа на Алпите, крајните источни предели и на Балканскиот полуостров локални врнежи од дожд и грамотевици. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Во централните, источните и во јужните предели на Балканот локални врнежи од дожд и грамотевици. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 31 до 39 степени. Во Македонија во петок ќе превладува претежно сончево и многу топло време со појава на локална облачност. Во попладневните часови развојна нестабилност која што ќе услови локални врнежи од дожд и грамотевици, а во северозападните, западните, североисточните и источните предели локално и со услови за појава на невреме и врнежи од град. Минималните температури ќе се движат во интервал од 15 до 25 степени, додека пак максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат до 29, односно до 40 степени. УВ индексот ќе има вредност 9. Во Охрид во петок ќе превладува претежно сончево, ветровито и топло време со појава на локална облачност. Во попладневните часови со услови за локални врнежи од дожд и грамотевици и услови за појава на невреме. Минималната температура од 21 степен, додека пак дневната ќе достигне до 33 степени. Во Охрид во сабота ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Во попладневните часови со услови за локални врнежи од дожд и појава на невреме и дневна температура до 32 степени. Во недела претежно сончево време со појава на локална облачност. Минималната температура од 18 степени, додека пак дневната до 30 степени. Во понеделник претежно сончево време со појава на локална облачност. Попладне нестабилно со услови за локални врнежи од дожд и грамотевици и услови за појава на невреме. Дневната температура ќе се искачи до 28 степен Целзиусов.
Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој, повеќе од 50 години со вас. Единствени во регионов работиме со dry cleaning или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за dry cleaning, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги и за водено перење на кебиња, постелнини, јоргани, наддушеци и прекривки. Традиција и квалитет повеќе од 50 години. Хемиско чистење Хембој. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менаџерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет од секакви брендови по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домаќин. Тамаро, повеќе од маркет. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Засилено полициско присуство во Охрид во летната сезона со цел заштита на граѓаните од нарушување на јавниот ред и мир и поголема безбедност во сообраќајот. Интензивирани се и акциските контроли на мотоциклистите со цел сузбивање на проблемот со брзото ноќно возење и нелегалните моторки кои создаваат бучава во ноќните часови, информира портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Од секторот апелираат до сите учесници во сообраќајот на внимателност и одговорност. Секоја вечер по улиците дивеат моторџи и прават неподнослива бучава, се жалат охриѓани. Лудилото на моторџиите трае од март до ноември, ама кулминира на лето, додаваат. Од СВР Охрид потврдуваат дека во изминатиот период евидентирани се случаи на брзо возење и турирање мотори во урбана средина, кои се предмет на интерес на полициските службеници од полициската станица за безбедност во сообраќајот. Од почетокот на јули полицијата реализирала засилени акциски контроли и досега санкционирала 70 мотоциклисти и одзела 3 мотоцикли. Санкциите се изречени по разни основи, меѓу кои за управување со поголема брзина од пропишаната, како и брзото ноќно возење кое предизвикува зголемена бучава во ноќните часови. Портпаролот на полицијата Стефан Димовски вели дека постапуваат по сопствени согледувања и по реакции од граѓани и работат на сузбивање на проблемот со брзото ноќно возење и нелегалните мототрки кои создаваат врева во ноќните часови. Сообраќајните контроли по овие основи ќе бидат интензивни, најавува Димовски и додава дека генерално полициските патроли и присуството на полициските службеници на сообраќајниците во центарот на градот, кон плажите, при градските населби на приодите кон Охрид во летната сезона се зголемени со цел заштита на граѓаните од нарушување на јавниот ред и мир и поголема безбедност во сообраќајот. Нивното физичко присуство веќе е видливо, зачестено, се на терен. Целта е да се зголеми степенот на безбедност во сообраќајот, да се намали бројот на сообраќајни незгоди. Полициските службеници имаат за задача пред се превентивно да делуваат, не да казнуваат, но напоменувам дека во случаи кога ќе најдат на учесници во сообраќајот возачи пред се нормално кои што ги
драстично ги кршат одредбите на Законот за безбедност во сообраќајот на патиштата, ќе бидат казнувани. Овде пред се мислам на учесници во сообраќајот кои што управуваат моторни возила под дејство на алкохол, на наркотици, и тука можам да кажам дека толеранцијата ќе биде нула и ќе бидат преземени репресивни мерки. Најчесто сообраќајни незгоди се случуваат поради неприлагодена брзина, односно надминување на дозволената брзина, користење на мобилен телефон при возење, а често возачите седнуваат за од воланот уморни со намалена концентрација, вели Димовски. Во изминатите 6 месеци на подрачјето на СВР Охрид регистрирани се вкупно 111 сообраќајни незгоди во кои биле повредени 98 лица. Од тука апелирам до сите возачи на моторни и на други возила крајно да се придржуваат кон сообраќајните правила и прописи, да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, поставената хоризонтална и вертикална сигнализација на коловозите и внимателно да ги управуваат своите моторни возила, да ги почитуваат учесниците кои што се ранлива категорија учесници, пешаците, велосипедистите, моторџиите и така натаму, се разбира да отстапуваат првенство на минување, да не зборуваат на мобилен телефон и со тоа активно да придонесат кон зголемувањето на степенот на безбедност воопшто, а во тој контекст и на личната безбедност и на безбедноста на луѓето кои што ги превезуваат во своите возила. Во активностите за зголемување на степенот на безбедност за време на летото, вклучена е и велосипедската полициска патрола во централното градско подрачје и кон плажите. Патролата преку непосредна комуникација со граѓаните и туристите има превентивна улога во спречување предсе на инциденти и кражби на плажите и отворените шанкови. Превентивни кампањи на полицијата и Националниот парк Галичица за заштита од пожари за туристите кои патуваат преку Галичица. Со цел подигнување на јавната свест за потребата од заштита на шумите од пожари, полициски службеници од полициската станица за гранични проверки Свети Наум и представници на јавната установа Национален парк Галичица деновиве спроведуваат превентивно-едукативна кампања. Имено тимови од полициски службеници и представници на Националниот парк, кај кракот што од регионалниот пат Охрид Свети Наум води кон туристичката населба Отешево, на граѓаните им делат летоци со едукативна содржина и при тоа, низ непосредни разговори со нив, ги подсетуваат на општите мерки за заштита од пожар, на посебните превентивни мерки и препораки за заштита на шумите од пожари, како и на потребата да ја почитуваат забраната за движење низ шуми и како да се однесуваат при движење на регионалниот пат низ шумските појаси. Заедничките тимови посебно ја нагласуваат потребата од итно известување за евентуално настанат пожар, што ќе значи брза реакција на надлежните служби за негово организирање и гаснење, велат од СВР Охрид. Голем број деца од Охрид учат пливање на отворениот пливачки базен Атина Бојаджи. На припреми доаѓаат и пливачки екипи од странство. Охрид има капацитет и услови. Се работи на развој на спортски туризам. Над 400 деца од Охрид учат пливање во пливачките школи. Огромен е интересот за користење на отворениот базен Атина Бојаджи на спортско-рекреативниот центар Билјанини извори. Дополнително, пливачки екипи од странство доаѓаат на подготовки во главниот туристички центар. Во моментов имаме две пливачки школи кои што работат на пливачкиот базен. Во нив членуваат повеќе од 400 деца и можам да кажам дека за пливачките школи користењето на пливачкиот базен е субвенционирано од локалната самоуправа и дел од јавното претпријатие Билјанини извори, со што им овозможуваме на пливачките школи за користење на нормално на децата да издвојуваат помалку средства и да биде поевтино за нив. Охрид работи на подобрување на условите за развој на спортскиот туризам. Во тек е реконструкција на уште еден фудбалски терен во населбата Црногорци, кој ќе биде со природна трева, подземно наводнување и сите стандарди. Општина Охрид работи во насока на стварување на спортска инфраструктура за користење за спортски туризам во општина Охрид. Општина Охрид, знаете, сите се наоѓа на идеална надморска височина, која што ја користа спортските клубови, меѓутоа ни требаат повеќе терени, за да можат да дојдат повеќе клубови, бидејќи тие клубови кои што ќе дојдат треба да играат меѓу себе, бидејќи ако нема со кого да играат, немаат услови за припреми.
Општина Охрид работи во таа насока и моментално продолжуваме, се подобри и продолжуваме и во наредни години да изнаоѓаме начини да обезбедиме што повеќе терени. Се подобрува инфраструктурата на спортско-рекреативниот центар Билјанини извори од неодамна. Теренот за вештачка трива е осветлен за користење во вечерните часови во текот на летните месеци. Охриѓанецот Филип Стефановски, собственик и менаџер на туристичката агенција DMC Balkans, се најде на листата на Forbes 40 успешни мажи помлади од 40 години. Има визија да создадам нешто значајно во туристичката индустрија и бев подготвен да вложам напор таа визија да стане реалност, вели Филип во интервјуто за Forbes. Филип Стефановски, собственик на туристичката агенција DMC Balkans, се најде на листата на Forbes 40 најуспешни луѓе до 40 години. Во конкурентната сфера на туристичката индустрија, Филип Стефановски се издвојува не само по својот успех, туку и по своето патување кое започна не од нула, туку од подолу. Неговата приказна и живописна илустрација за тоа каде може да доведат напорната работа, здравиот начин на живот, етичките стандарди и длабоко вкоренетата верба во себе, пишува Forbes. Она што започна како мал потфат прерасна во лидер во туристичкиот сектор, сигурен и реномиран деловен партнер, познат по своите исклучителни услуги и разбирање за различните потреби на различните туристи и иновативни понуди. Денес DMC Balkans е значаен играч на европскиот и балканскиот туристички пазар, привлекувајќи туристи од 25 земји во светот. Неодамно отворија канцеларии во Малезија, Филипини и Индонезија, а привршуваат подготовките и за отворање на канцеларија во Љубљана, Словенија, со што дополнително ќе го зајакнат нивното присуство во регионот. На прашањето кои се идните планови на Стефановски за неговиот бизнис и неговата визија за туристичката индустрија, Филип со одговор дека гледајќи напред, возбуден е поради проширувањето на нивниот дофат на нови пазари, вклучувајќи ги Соединетите Американски држави, Скандинавија, Кина, Хонг Конг и Тајван. Постојано развиваме нови производи и ексклузивни програми за да им понудиме уникатни искуства на нашите клиенти. Нашата цел е да поставиме нови стандарди во туристичката индустрија со комбинирање на културното богатство со исклучителна услуга, вели Филип. Додава дека ќе продолжи да ги промовира Македонија и Балканот како врвни дестинации за патување, прикажувајќи ја нивната неспоредлива убавина и наследство пред светот. Слики од еден од најпознатите македонски сликари, охриѓанецот Вангел Наумовски, собственост на специјализираната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо Охрид, се подготвуваат за изложбата по повод 100 годишнината од неговото раѓање. Привршуваат работите на конзерваторскиот тим од Националната установа Завод и музеј Охрид околу конзервирањето и припремата за изложување на колекцијата слики од Вангел Наумовски, собственост на Свети Еразмо, специјализираната болница за ортопедија и травматологија од Охрид. Конзерваторскиот тим кој работеше 2 недели на овој проект изврши детална проверка на делата, отстранување на нечистотијата, китирање и поправка на оштетените делови на сликите и ретуширање на оштетените сликарски површини од човечки фактор покрај од временскиот и атмосферскиот фактор. Во овој доста краток период се привршуваат најважните чекори кон заштита на оваа значајна збирка за предстојната изложба 100 години од раѓањето на Вангел Наумовски, која представува дел од овогодинешната изложбена програма на Националната установа Завод и музеј Охрид. Конзерваторскиот тим го сочинуваат Катерина Велковска, кустос, раководител на проектот 100 години од раѓањето на Вангел Наумовски, Сашо Блажевски, конзерватор за штафелајно сликарство и Никола Патчев, виш конзерватор за дзидно сликарство, информираат од Завод за заштита на спомениците на културата и музеј Охрид. Утре вечер на Охридско лето, британска вечер со Бери Даглас на пијано. Меѓународната кариера на Бери Даглас започнува по победата и закитувањето со златен медал на престижниот надпревар Чајковски во Москва во 1986 година. Тој снима за издавачката куќа Чандос и неодамна издаде комплет од 6 CD-а со комплетните дела за соло пијано на Јоханес Брамс, додека пак сега се фокусира на делата за пијано на Шуберт и Чајковски. Со оваа издавачка куќа Даглас особено внимание обрнува на ирската фолк музика низ неговите аранжмани, работејќи со стари мелодии, но и со дела на современи композитори кои пишуваат во тој идиом.
Во 2002 и во 2021 година Бери Даглас е одликуван со орден Командир на Британската империја за заслуги во општеството во областа на музиката. Концертот на Бери Даглас ќе се одржи утре вечер во црквата Света Софија со почеток во 21 часот. Да погледнеме кои настани беа актуелни денес во светот. Најмалку 16 лица загинале во пожар кој избувнал синоќа во трговски центар во градот Зигонг во кинеската провинција Сечуан, јавуваат кинеските медиуми. Според извештаите, пожарот бил изгаснат, а спасувачките операции завршиле во текот на ноќта, при што биле спасени 30 луѓе. Иако се уште не е јасна точната причина за пожарот, првичната истрага сугерирала дека тој бил предизвикан од градежни работи кои се изведувале на 14-катната зграда, јавува BBC. Пожар со фатални последици и во Ница, загинале 7 лица, меѓу кои и 3 деца, соопштил францускиот министер за внатрешни работи. Пожарот избувнал синоќа во зграда во квартот Мулен и се уште не се познати причините, но обвинителството соопштило дека ја разгледува можноста пожарот да е резултат на можно кривично дело. Градоначалникот на Ница побарал од министерот за внатрешни работи да ги мобилизира безбедносните сили за да се осигура безбедноста на граѓаните и да се спречат несакани настани по трагичниот пожар. Јапонскиот премиер Кишида официјално им се извини на луѓето кои беа насилно стерилизирани во втората половина на минатиот век согласно законот за еугеничка заштита, кој важеше од 1948 до 1996 година. Контроверзниот закон им дозволуваше на властите насилно да ги стерилизираат болните луѓе, вклучително и оние со ментални нарушувања, наследни болести или физички деформитети и лепра. Најмалку 25.000 луѓе биле стерилизирани поради тој закон, а Кишида вчера се сретнал со околу 130 живи жртви и лично им се извинил за огромното физичко и ментално страдање. Јапонскиот врховен суд претходно овој месец и наложил на владата да исплати околу 97.000 евра на секој тужител и околу 13.000 евра на нивните сопружници. 8 дена пред официјалниот почеток на Олимписките игри во Париз, денеска беше отворено Олимпиското село и се очекува да пристигнат првите спортисти. Очекуваме во текот на денот да пристигнат меѓу 1 и 2.000 луѓе, изјавил заменик шефот на француската делегација во Олимписките игри, додавајќи дека ова е посебен момент кога селото навистина оживува. Олимпиското село се наоѓа северно од Париз и се простира на 52 хектари земја, каде во текот на Олимписките игри ќе биде домакин на 14.000 спортисти, спортски службеници и работници од 200 нации во светот. Околу 4.000 вработени во Олимпиското село ќе се грижат Франција да биде добар домакин и гостите да бидат задоволни од престојот. Почитувани гледачи, го завршуваме првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Пријатно!